Книжевна лабораторија на Стереолаб. Муабети за книги и стрипови, за промоции, книжевни фестивали и настани, интервјуа со писатели, преведувачи и илустратори. Муабети за сценарија, за филмови и серии, за текстови од омилени песни. Читање и скитања низ уметничките простори каде што царува зборот, а понекогаш и тишината. Муабети за книги, музика, филм и се помеѓу. Книжевна лабораторија со Билјана Црвенковска и Чудна шума. Секој вторник од 18 до 20 часот. Здраво, здраво. Здраво на сите. Книжевна лабораторија на Стереолаб, директно од штандот на Чудна шума на Саемна книга. Денеска ќе имаме еден куп гости, автори, издавачи. Денеска е предпоследен ден од саемот и ќе направиме еден мал пресек на се она што се случуваше деновиве овде и би сакале исто така и да дознаеме нели што се најпродавани наслови, кои автори гостува, какви награди добија издавачите. Ќе имаме различни гости и мислам дека ќе биде доста динамично и интересно. Со мене во моментов е Симона Јовановска, млада авторка. Здраво, Симона. Здраво, Биби. Поздрав. Симона во моментов има потпишување на незините книги на штандот на Или Или. Имаш 3 книги во издание на Или Или. Така да. Последната е романот Леска Брезовска. Така да. Ги потпишувам збирката Раскази ги најдов од длабокото, издадена далечната 2015, Денот на црвот, и последната книга романот Леска Брезовска, која што излезе при крајот на 2024. И беше на штандот на Или Или, да. Да, и беше во конкуренција за наградата Роман на годината. Беше полуфиналист и така, сега се потпишува тие 3 книги во моментов ги потпишувам. И имаш уште една детска книга на штандот на Чудна шума. Да, Градот Вабој по трагата на Нави, едно од моите подраги книги и изданија, издадена со Чудна шума. Кажи ми, Симона, што е всушност, вака, во многу кратко, во 2 реченици за слушателите што не знаат, која е Леска Брезовска? Леска Брезовска е женски лик и целата приказна во книгата се врти околу незиниот живот од незиното детство до, да речеме, некои 30 години. Го опфаќа незиното растење во провинција и доаѓањето во Скопје. Има доста лични и доста фиктивни настани кои што на еден суптилен начин чувствував дека треба да ги измешам, во кој што сметам дека секој може да се препознае. Има доста прашања кои што се отвараат и дилеми кои што се начинуваат, меѓутоа и сметам дека е доста блиска до мојот сензибилитет во моментов и до ова поднебие тука, така што сметам дека многу мина би можеле да се препознаат во таа книга и низ целиот роман провејува еден оптимистички вајб, би рекла, кој што мене како автор во овој момент ми недостасуваше на книжевната сцена и ми беше лично доста потребен. Супер. Кажи ми за твојот роман Денот на црвот, ја доби престижната награда Роман на годината. Да. Тоа беше 2022 за 2021. Романот има 3 изданија до овој момент и 3 преводи. Последен е хрватскиот превод чии што примеруци треба во секој момент да ми пристигнат од Хрватска. Искрено сметам дека тоа што се случи со Денот на црвот само потврдува големината на наградата. Сметам дека доста врати беа отворени за романот и за мене како за автор поради таа награда и затоа сметам дека е важно да се одржи традицијата на доделување на Роман на годината како награда, но и дополнително да се воведуваат други награди колку што е во можност, заради тоа што тие, како што гледаме, се играат улога, се од значење и за самиот автор, како и за делото. Отвораат врати, би рекла. Фала ти многу. Јас ти посакувам успешно потпишување, значи доколку некој од слушателите е тука во моментов, бидејќи можеби не слуша на мобилен телефон, мислам дека има такви и од дел од учесниците. Симона е значи на штандот на Или Или, потпишува 3 книги. Потпишувам и се запознам со луѓето кои што купуваат книгата, сакам јас малце за нив да дознам, сакам посветите да бидат полични, секако кој да дојде, кој да купи книгата без разлика потпишана или не, ќе ми биде драго да ми остави фидбек за да знам
како да се подобрам, што е добро, што не и така, за да бидеме подобри во еден. Фидбекот е најважен за еден автор. Апсолутно. Да. Фала многу и на тебе на поканата. Се слушаме. Чао. Ајде, се слушаме. Значи, продолжуваме понатаму. Имаме доста издавачи кои што ќе пристигнат секој момент. Исто така во моментов на штандот на Чудна шума имаме подпишување, односно треба да се случи подпишување на детската книга, на книгата за деца, сликовницата Потрага по храброст на Владимир Лукаш и Билјана Стојановска, кои што беа всушност и гости во првата книжевна лабораторија на Стереолаб. Има доста луѓе на саемот, имавме многу доживувања на овој саем на книга. Колегите од издавачката куќа Сакам книги го донесоа авторот на трилери Себастијан Фицек и саемот беше преполн со луѓе кои што стоеа во редици да добијат подпис. Би сакала некогаш да имаме такви редици за нашите автори или за некој, да речам вака, посериозен автор кој што пишува посериозни книжевни дела. Секако не сакаме да ги омаловажиме популарните автори и популарните дела, но сепак мислам дека книжевните, како да речам, книжевните гиганти исто така заслужуваат да имаат некој посериозен третман, да бидат донесени тука, да бидат да речам на ист начин доживеани како што се доживуваат и авторите на популарна фикција. Во моментов го имаме Владимир Лукаш. Лукаш, знаеме дека ти беше дел од првата книжевна лабораторија, дека многу зборувавме за Потрага по храброст, но те молам неколку збора, ти си на саемот, речи си секој ден. Речи си секој ден. Исто така имаш и учествуваш тука во нашите уметнички ѓурулти на нашиот штанд. Ја испробуваш картијата на Хане Миле. Имаше, можеш ли да ни кажеш, бидејќи Потрага по храброст е книга која што излезе поодамна, сега имате подпишување со Билјана, но имаш во моментов нова книга која што е дел од едицијата на едиција Светулка, да. За што се работи? Може ли кратко само да дознаеме? Тоа е едно кратко текстче за дедо хармоникаш и внук картоникаш. Или внуците треба да се огледуваат на дедовците. Но самото тоа што го имитира, нели, си прави импровизиран инструмент картоника од картончиња. И нели си добива интерес понатамошно во животот. Да, книгата е во форма на хармоника и може да се симулира свирење на хармоника. Што е следно? Имаш нова сликовница која што ја развиваш. Да, следно е еден роман за деца што не успеавме да го издадеме за време на сајмов, но ќе излезе кај да. Се вика Целзе. Илустрациите се на Ѓорѓе Јовановиќ. Тој ќе биде исто во издание на Светулка. Да, и ова е новина за мене. Не го знаев ова. Да, ќе ти ги покажам после илустрациите, фантастични се. И кога ќе излезе, ќе зборуваме за тоа. Но имаш и сликовница која што се подготвува исто така во Светулка. Да. Која што е со илустрации на Иванка Ниба, а твој текст. Да. Тоа е са моето куче Бани. За детството негово поточно и неговото искуство со боловата бувица. Добро, јас имав прилика да ги видам првите илустрации и првата верзија на оваа сликовница и мислам дека е навистина нешто уникатно. Да, фантастично изгледа. Да, меѓутоа во принцип скоро сите твои сликовници се на некој начин уникатни, односно сите твои книги. Ние имаме сега на штандот и твојата збирка за деца, поетска збирка за деца Пуза мите, пуза сите, која што во исто време е и флипбук. Да.
Добро, Лукаш не е многу расположен денеска за зборување, затоа што го чека потпишување. Скоро никогаш не сум расположен за зборување на радио. Трае неколку часа. И тоа можам да ви испеам нешто ако сакате. Но се надевам дека во моментов ќе се појави некој од другите гости. Може би можеме да одиме со джингл додека се организираме со следниот. Одам да викнам некој гостин. Книжевна лабораторија на Стереолаб. Муабети за книги и стрипови, за промоции, книжевни фестивали и настани, интервјуа со писатели, преведувачи и илустратори. Муабети за сценарија, за филмови и серии, за текстови од омилени песни. Читање и скитања низ уметничките простори каде што царува зборот, а понекогаш и тишината. Муабети за книги, музика, филм и се помеѓу. Книжевна лабораторија со Билјана Црвенковска и Чудна шума. Секој вторник од 18 до 20 часот. Здраво, здраво повторно. Со мене е Филип Димевски, главен уредник на издавачката куќа Бегемот. Значи, саемот се... Здраво, Билјана. Здраво, Филип. Филип Димевски, главен уредник во издавачката куќа Бегемот. Значи, Филип, саемот е предпоследен ден. Да. Утре завршуваме. Сакав да прашам што беше, да речам, што беа главните доживувања во Бегемот годинава. Знам дека имавте доста награди, знам дека имате многу нови наслови. Да ни кажеш нешто повеќе за тоа. Да, главни доживувања, да, имаме 4 нови наслови од македонски автори, што искрено не радува, и 2 од странски автори, а и главно доживување веројатно ни беа наградите, некако 3 награди собравме, што исклучително не радува, бидејќи се на некои наслови кои што се од наша комплетна продукција произведени, од македонски автор, особено книгата за деца долг наслов е Джино и Джуджо, ќе го скратам, од Николина Андова Шопова и Наталија Лукомска, и наша продукција уредничка доби за најдобра книга за деца, што исклучително не радува. Тоа веројатно најдрага награда до сега ми е. Да, таа е секогаш најдрага Така награда, но мислам дека не треба да занемариме и наградата за најдобра едиција, бидејќи тоа па од некој аспект се смета за најпрестижната, бидејќи да се направи една едиција која што ќе биде унифицирана со еден унифициран дизајн, која што ќе изгледа, да речам, навистина привлечно, така е голема задача. Така, да, тоа е веројатно едицијата која што многу време и внимание и посветуваме, бидејќи е изработена и самата изработка е малце специфична, е така библиофилско издание и се работи за филозофско-есеистичка едиција која што веќе неколку години ја водиме и се надевам дека и понатамо ќе излегуваат одлични наслови и дека ќе си најде своји читатели. Да, и кажи ми, третата награда беше за... Да, третата награда е за најдобро графичко уредено издание. Се работи за книгата Маскарада од Витолд Гомбрович. Таква книга не постои, тоа е моја измислица, самиот наслов, ако ја барате во оригинал, такво нешто нема. Се работи за книга омнибус издание, односно 5 белетристички, тоа е практично целото белетристичко творештво на Витолд Гомбрович е сместено во една книга. Така што тоа е, да, уникатно издание во светски рамки и затоа сум многу радосен поради тоа што беше препознаено. Да, затоа и сакав да те распрашам подетално за наградите, затоа што мислам дека изданијата на Бегемот се секогаш едни од најинтересните. Драго ми е. И мислам дека ова беше прва година некој на вистина да го види тоа и да го признае и да го награди како Да, што. драго ми е поради тоа. Да, прва година бидејќи од можеби и од таква причина дека ова ни е второ учество на конкурсот. Ние до сега немавме учествувано, лани учествувавме прв пат и лани добивме две награди, исто така втори место, ако не се лажам, беше исто за детска книга. Оваа година втор пат учествуваме и ете со 3 апликации, 3 први места освоивме, што исклучително ми е драго и благодарам. Честитки. И сакам само уште едно на најклише прашање. Најпродавани наслови имате ли нешто што ви е хит на штандот?
Да, хит на штандот имаме еден домашен автор и еден странски автор кои што ни се најпродавани. Тоа би можел да кажам во моментов ни е Ѓоко Здравевски со новата поетска книга Небо трето. Од домашните е убедливо најдобро продавана книга, и од странските автори од Мишел Фуко, Археологија на знаењето. Некако како читателиве како да се изгладнија по тој наслов и навистина одлично помина, што ми е исклучително драго, бидејќи многу време вложивме и баш е еден од тие наслови од едицијата која што доби награда и баш поради тоа ми е многу драго. Добро. Фала ти, Филип. Значи за Ѓоко Здравевски само да кажам дека е еден од моите најомилени автори и дека е книгата што прва ја купив на овој сајм, така што би ја препорачала на сите кои што слушаат да ја купат и да го читаат Ѓоко. Да, уживај во читањето. Да. Фала ти многу. Ние сега ќе продолжиме со уште еден Филип кој што ни се приклучува во моментов. Значи Филип не беше ова планирано да бидат Филип и Филип еден по друг, но некако спонтано се одвиваат работите овде на сајмот на книга. Значи со мене е Филип Батковски, кој што е човекот, да речам, кој што во моментов стои зад издавачката куќа Бата Прес. Здраво, Филип. Здраво. Ти благодарам што ме покани на емисијава. Да, и мене ми е мило што си тука, особено што во последно време се дружиме повеќе, затоа што ти си еден од нашите издавачи кои што се најактивни на сајмите надвор. Така, ти си секогаш присутен на сајмот во Франкфурт, на сајмот во Болоња, и ред други. Значи ти си еден од оние издавачи кои што секогаш ги, мислам, навистина е тоа интересно затоа што сега им кажував на колегите од Стерео Лаб баш за тебе, им зборував дека она што е интересно со тебе е што навистина ги следиш работите, навистина си во текст со трендовите и дека дури малку ми е криво што не издаваш повеќе македонски автори, затоа што мислам дека би можел многу повеќе да направиш. Баш ми е мило вака и ме поттикна сега. Ти кажам од сега, мислам дека ќе објавиме следна година многу повеќе македонски автори. Работата е што ние сакаме да објавуваме македонски автори, ама пак пазарот е мал, мислам македонските автори веќе си имаат по некој издавач и малку е тешко да се најдат квалитетни автори, така што еве ги поттикнувам сите што мислат дека ние сме за нив, Бата Прес издавачката куќа, ги поттикнувам сите македонски автори да се пријават кај нас, да поднесат ракописи, со задоволство ќе ги објавиме. Значи јас би сакал искрено да ги промовираме на странските сајми. Како што кажа, сум присутен на повеќето странски сајми и тоа се надам дека во иднина ќе се пробиеме и така интернационално и малку ќе ги поттикнеме и домашните писатели. Да, тоа би било, мислам, стварно дека е еден следен чекор за Бата Прес, но Иве, сакам да ми кажеш накратко, издавачите во принцип ги прашував што се случуваше бидејќи правиме еден пресак на сајмот. Значи кои беа најпредавани наслови, имавте ли некој автор кој што се истакна повеќе? Што можеш да издвоиш од овој сајм? Кај нас на штандот имаме една француска книга која што се вика Целата небесно сина боја од Мелиса да Коста и по таа книга е снимен и филм на Netflix. Значи не е некоја баш она најкомерцијална книга, туку е содржајна, може да кажам така, убава книга е. И таа ни е најпопуларната книга. Имаме доста побарувачка за популарна психологија. Имаме една книга која што се вика Гликозна револуција, исто од француска писателка, Жеси Еншоспе. А имавме и доста промоции на македонски писатели, имавме 5 промоции до сега. Калугерки од Димче Парталовски, имавме од Филип Георгиевски Судбата и имаме уште други, сега да не ги набројувам сите промоции, значи имавме доста побарувачка бидејќи имавме промоции. На самите промоции доаѓаа нивни пријатели, читатели и ете некако истуркавме да продадеме по некој примерок од македонските писатели. Меѓутоа сепак уште кај нас превладува побарувачката на странските писатели
иако се повеќе и повеќе интересот се зголемува за македонските писатели. Да, и тоа е добро. Кажи ми, дали има нешто ново што може да се издвои дополнително, или ова се исто и саемски хитови и новитети, книгите кои што ги спомна, или има нешто плюс што може би... Па има уште една книга, сета се вика "И за тоа ме заболе", ти магија која што го менува животот. Цопцовка е книгата. И е исто од популарната психологија. И тие ни се саемските новитети. Сега за саемов имавме 5 новитети. И така, значи имавме најмногу интерес за овие книги, за новитетите. И после сајмов ние ќе продолжиме, по сајмов ќе продолжиме, ние повторно да објавуваме и други книги, иако секогаш најинтензивно објавуваме пред сајмот. Да. И имате саемски попусти веројатно кои што ќе продолжат и по или не? Не, ние не го правиме тоа, Не го значи правите после сајмот ги враќаме цените по старо, да живнат малку и книжарниците. Да. Добро. Види, Филип, фала ти многу, значи веќе имаме автори кои што може би ќе ни се аплицираат кај нас, пристигнати например Петар Андоновски. Да, може би сите сакаат да го издаваат Петар Андоновски. Мислам дека тоа треба да биде наслов на... Ајде, Петар, да, имаме мала гужва на штандот, но Петар е веќе тука. Дали сите сакаат да го издаваат Петар Андоновски? Па Петар е сонот на летната ноќ на сите издавачи. Ама... Види, многу интересно што сега сакаат сите да ми издаваат, но првиот роман го имам понудено на 3-4 издавачи, никој не сакаше да го објави. Потоа со првиот роман кога влегов во финале за роман на година, тогаш настана тепачка за Петар, ама Петар не се дава така лесно сега. Да, значи Петар, супер што си тука, затоа што ти си еден од најпродаваните автори во Македонија. И твоите книги се продаваат, она што ми е мене интересно е што е тоа континуирано. Значи, тебе ти се продаваат и првиот, и вториот роман, и последниот роман беше напишан пред 2 години. Да, беше објавен пред 2 години. Издадени се сите 4, значи во секое време ги има во продажба. Веќе имаат по 4 изданија кои се при крај, зборам за првите 3 романи. Четвртиот роман при крај второто издание. Второто издание веќе убаво си се продава на последниот роман, така да во континуитет си се продаваат и тоа е одлично, затоа што нема интерес само за еден или два конкретни наслови, иако многумина најмногуме може би препознаваат по Страф од варвари, но сепак интересот е за сите романи. Да, добро, Страф од варвари беше номинирана за Европска награда за литература и веројатно е најпреведувањата твоја книга? Да, преведена на 10 јазици, но мислам дека она што се должи да биде интересот да биде најголем токму за Страф од варвари кај нас е тоа што тој роман може да го читаат и читатели што сакаат малце покомплицирана литература, но и читатели што сакаат малце полесна литература. Така да мислам дека таму направив еден убав баланс меѓу квалитетното и комерцијалното и искрено се надевам ќе ви се повтори уште еден таков роман. Не, види... Затоа што тој е роман на кој најмногу заработи. Да, точно, но во секој случај ти си прилично револуционерен, затоа што и пробиваш и некои други бариери, да речам, рушиш стереотипи, ти го напиша првиот македонски квир роман. Така, да. Првиот македонски квир роман. Останав после тој роман на тоа поле да пишувам квир литература. Последниот роман обработуваше исто така една многу важна тема која мислам барем за мене, но мислам дека и генерално многу важна тема, тоа е темата за квир родителство, да. Затоа што тоа е нешто што постои. Иако никој официјално не познаваме такви луѓе, но сепак тоа се наши соседи, зборувам за квир семејства кои имаат деца. Тоа се луѓе со кои секојдневно сите се сретнуваме во продавници. Добро, некои од нив се и отворени. Некои од нив се отворени, но многу мал број. И онаш
една од причините заради кои се одлучив да пишувам токму на таа тема е тоа што никаде не се споменуваат. Например, ние имаме толку многу здруженија за заштита на права на децата, за овакви онакви права, но никој не ги спомнува овие деца, затоа што овие деца не се признаени од општеството. Ово општество признава само деца кои доаѓаат од традиционални семејства. Затоа сакав малце оваа тема да ја чепнам и романот се вика Не кажувам и така некако и помина. Ова тема, иако романот супер се продава, сепак никој не дискутира уште на таа тема. Освен од неколку колеги што добив забелешка дека е многу рано да се отвараат вакви теми, но за истите тие колеги и после 50 години би било рано да се отвараат овие теми, но сметам дека е време и сметам дека треба дури и издавачеве кои објавуваат детска литература да почнат да размислуваат токму на овие деца и Да, јас тука ќе се уфрлам, значи јас имам пријател Лоренс Шимел, кој што е шпанец, кој што има напишано баш за мали деца, две такви книги кои што се дел од една иста серија и за кои што размислуваме со Лоренс да тие бидат преведени на македонски. Веќе се преведени на некои десетина јазици, се многу симпатични. Во низ едни најобични секојдневни приказни, една за добро утро и една за добра ноќ. Имаме девојче кој што има двајца татковци и момче кој што има две мајки. И се многу симпатични за прв еден вовет во таа, да речам, тематика. Најчесто луѓе кога зборуваме на овие теми мислат дека тоа е некаква пропаганда, дека тоа е некаква агресија, дека некој некого нешто ќе го натера да биде, што не е, напротив, воопшто не е. Многу ми е драго, например, тоа што го постигнав со Лето во кое те нема е баш тој ефект. Луѓе во кои имаа некаква предрасуда, кои почнаа да го читаат со љубопитство романот, но со предрасуда ми рекоа, па добро, љубов си е љубов, сите на ист начин сакаме, сите на ист начин страдаме, сите на ист начин функционираме кога сме изневерени во љубовта. Така да тоа е целта на овие книги, да се покаже дека сите сме исто, дека нема никаква разлика. Овие книги воопшто во никој случај не се ниту пропаганда, не зборам само за моите книги, туку зборувам генерално за квир литература, иако е многу смешно, например, во светот квир литературата е нешто сосем нормално, кај нас се уште зборуваме за тоа као да е некоја троглава ждаја или не знам. Добро, јас сакам само уште да те прашам за една твоја реакција по бидејќи јас направив еден мал вовед дека го имавме Себастијан Фицек, тоа се е во ред, сакам книги го донесоа, но тоа е еден, да речеме, автор на ултрапопуларна фикција за кој што овде се чекаше ред од 5-6 часа да се добие подпис и спомнав дека би било добро некогаш да имаме некој вистински книжевен гигант за кој што ќе се чека ист таков ред и кој што ќе го заслужи истото внимание. Ти имаше една реакција по повод. Да, напишав една реакција, например, за мене беше многу поразително. Секоја книга си има свој читател, тоа е факт, тоа го знаеме сите ние што пишуваме, што долги години сме во продолжба на ова, но покрај тоа што саемот, морам да кажам, беше узурпиран, она за мене што најмногу беше поразително е што новинари кои со години следат култура заборавија дека Скопје го имаа посетено и Орхан Памук, и Херта Милер, и да не продолжувам Маргарет Атвуд. Ги заборавија тие големи имиња и го најавија Фицек како беше Килибар, као нешто невидено и као нешто до сега нечуено во Скопје дека се случило. Напротив, мислам, супер си е за човекот. Сите ви сакале да имаме толкави редици од читатели, но сепак мислам дека не се тоа вредности кои треба да им ги наметнуваме. Јас не сум од оние што секоја што вела дека е важно само да се чита, не важно и што ќе читаме. Да, точно. Фала ти многу. Фала ти на тебе. И ние сега ќе направиме една мала пауза
и потоа продолжуваме понатаму. Се гледаме. Книжевна лабораторија на Стереолаб. Муабети за книги и стрипови, за промоции, книжевни фестивали и настани, интервјуа со писатели, преведувачи и илустратори. Муабети за сценарија, за филмови и серии, за текстови од омилени песни. Читање и скитања низ уметничките простори каде што царува зборот, а понекогаш и тишината. Муабети за книги, музика, филм и се помеѓу. Книжевна лабораторија со Билјана Црвенковска и Чудна шума. Секој вторник од 18 до 20 часот. Здраво, здраво, повторно сме назад на саемна книга, книжевна лабораторија од штандот на Чудна шума. Со нас е Јулијана Величковска од ПНВ публикации. Јулијана не беше гостинка пред некоја емисија кога зборувавме за Скопски поетски фестивал, но сега ќе зборуваме за ПНВ и за изданијата на ПНВ. Здраво, Јуле. Здраво, благодарам што сум повторно со вас. Да, јас навистина сакам да слушнам повеќе од тебе затоа што ти си еден од издавачите кој што нели се труди да издава млади македонски автори и тоа претежно поезија. Значи, што се новитетите во ПНВ оваа година, кои автори ги имате, што промовиравте, какви промоции и она на крај што ви беше најпродаваното на овој саем на книга? Така, да, имаме годинава доста нови книги од млади автори.
Именно Рубедо од Андреа Ласади, неговата најнова стихозбирка, не е најпродаваната книга на штандот. Веднаш по него е дебютантската книга на Гала Матевска, која што можеби ќе е интересно за слушателите, е внука на Матеа Матевски. Да. И се осмели да напише и своја поетска книга, која што поминува многу добро, имаше многу заинтересирани за дружбата на штандот, за незината книга, промоциите на книгите ги планираме од септември. Исто така ново на штандот од младите поети и доаѓањето на музиката од Стефан Костоски, кој што е познат, да речеме, има една претходна стихозбирка Гирланда, меѓутоа и по фактот што ја доби Енхалон на Струшките вечери на поезијата. Кои нови стихозбирки ги имаме уште сега да се обидам да се сетам, оти се Емануела имаме, Ковачевска Китановска со второ детство. Исто така од септември планира. Не, простата на 29 мај ќе биде таа промоција. Еве ве поканувам во Буква. Во Буква, да. Тоа е незината практично прва стихозбирка со ИСБ на бројче, меѓутоа втора стихозбирка. Тоа никош е така комплицирано. Имавме неколку други нови издања, имавме прозна книга од авторот Имануел Мивсот од Малта, кој што ни гостуваше и чија што промоција се одржа на 3 април во МКЦ, неговиот роман Спеј сега, ајде спеј сега, кој што цитат од таа книга всушност е и мотото на годинашниот саем на книга, на нашиот штанд. Морфеј го подава букетот булки, имено го земавме концептот на булката како символ и на младоста и на пролета, како цвет кој што е типичен за месец мај, но исто така и доколку знаете, ако на некое поле житарки или со жито има многу булки, тоа е знак дека годината ќе биде плодна, па тоа го поврзавме со фактот дека нашава година е плодна со млади автори. Имаме многу млади автори. Наскоро треба да излезе и романот, првиот роман на Никола Наумовски, кој што за жал не успеавме да го испечатиме во рамки на саемот, меѓутоа за ден-два ќе биде. И така ја имаме и Филипа Сара Попова со Скршен терариум, така што ќе следуваат уште книги. Имаме и Светла Јакшич, поетска книга нова што е во подготовка. Нешто тоа за следниот саем ќе остане да биде представен. Да, мене ми е криво, Филипа обично е тука на нашиот штанд, работи, можевме денеска да земеме од неа изјава, ама денеска баш има слободен ден. Тама за следниот ќе договориме. За следниот ќе имаме и книгата и ќе зборуваме. Јуле, дали уште нешто имаш што би сакала да издвоиш или нешто што подготвувате следно, или следно се подготвувате веќе за лето и за поетска ноќ во Велестово? Мислам дека се подготвуваме. Наредната недела имаме неколку настани во рамки на денови на поезијата со Фондација Ацо Шопов. Имаме следуваат промоции на книги. Јас имам промоција на книга на 7 јуни во Охрид, на мојата книга Рајсвршлус, која исто така нова на саемот и од која што само што го продадов последниот примерок од првото издание. Честитки. Да, благодарам. Така што ќе треба да реиздадеме за овие нови промоции што следуваат. 7 јуни во Охрид, 11 јуни во Куманово. Поетска ноќ во Велестово ќе се случи во август од 15 до 17 август. Предходно ќе имаме и промоција на поетската книга од поетисата од Албанија. Тоа е, мислам, 19 јули во Охрид. И од септември ќе бидат промоциите нови млади автори и така натаму. Меѓутоа веќе активно размислуваме и за следниот саем, затоа што навистина би сакале порано да се подготвиме со сите тие нешта и да веќе имаме на списокот 40 на нови изданија за следниот саем. Така што ќе работиме и на тоа периодов. Браво. И така се надевам дека ќе имаме уште подобра понуда и поинтересни наслови за читателите. Фала ти многу, Јуле. Фала што беше со нас. Мислам дека ќе продолжиме со Билјана Стојановска, која што со Лукаш веќе поразговаравме претходно. Не беше премногу расположен за разговор, но Билјана Стојановска е сега тука, се уште ја подпишуваат Потрага по храброст. Билјана има уште една книга на нашиот штанд, тоа е поетската збирка Додека спиеш. Здраво! Здраво, Билјана, драго ми е втор пат сум во оваа емисија. Да. И многу ми е драго што овој пат сум во редовите на најбавите луѓе од книжевната фела. Да, денеска имаме навистина многу, значи речи се сите издавачи, собравме некои автори што не беа можеби во план, но јас тоа го најавив дека може ќе собереме. Уште некои се надевам дека ги видов тука, можеби ќе успееме да ги уловиме Ненад Јолдески, Стефан Алиевиќ, ако не ги уловиме, еве да кажеме дека се тука на саемот. Каков е твојот впечаток од овогодинешниот саем? Што
што се променило, што не се променило, што имаше убаво што се случи? Па трет пат доаѓам денес. Не е нешто променето во споредба со минатите години. Се може да си ги кажам забелишките. Многу ми смета дека се наоѓа во овој простор, затоа што ова сепак е спортска сала и не ми е соодветна за простор за промовирање на книги. Меѓутоа тоа е што е. Издавачите гледам одлично се снаоѓаат и од аспект на тоа како им се уредени штандовите, како се носат со ситуацијата и со гужвите. Мислам, имам впечаток дека сајмот е прилично посетен. Да. Мислам, јас себе можам да кажам, тука се и Лукаш и Јулијана, ако некој сака да се уфрли, може слободно да искоментира нешто. Така што, да. Да, мислам... Заистите да. Пуштете вентилација, да. Мислам, посетен е сајмот, ние сме задоволни. Реално да, имаме луѓе на сајмот, меѓутоа тоа што го кажа Билена вистина така, дека се мачиме да се снајдеме во овој простор. Не е доволно голем, очигледно ни треба малку поголем простор и простор кој што ќе одговори логистички на сите потреби што ги имаме како издавачи. Имено во саботата сите знаеме за гостувањето на Фицак на штандот на Сакам книги кој што практично го блокираше половина од сајмот и добар дел од издавачите не можеа да работат, да функционираат неколку часа. Од една страна тоа е супер за нив како издавачи, супер што донесоа толку многу луѓе на сајмот на книгата, значи редици се чека и сите тие нешта, се тоа е за поздрав. Од друга страна пак во овој простор, во со овие логистички услови што ги имаме, сметам дека беше лошо избран термин, затоа што саботата е секако најпосетениот ден на сајмот и мојата порака би било во иднина да се осмисли некако, да се најде начин таа група на луѓе кои што се дојдени за тој конкретен настан да има засебен влез и нели да се обезбеди некој простор низ кој што тие ќе циркулираат, со што не би го спречило остатокот од нели другата публика што е дојдена за другите штандови и така натаму, да може да си влезе на време, да може да си одбере книги од другите издавачи и така натаму, значи нека win-win ситуација за сите. И да, не знам дали имаме подобра опција во државава, за жал таа просторија што имавме, тој голем сајм што го имавме, никогаш многу не достига, секоја година ми не достига. Ние сме 15 години на сајмот на книгата веќе и навистина е малку тешко да се снајдеме во овие услови, меѓутоа ако земеме предвид дека тоа е тоа, мислам дека сите од нас прават најдобро што можат. Да, и Петар искоментира за Фицек, јас исто така претходно имав некоја најава, но Билјана, се вратиме на позитивните работи, така што нешто друго би можела да издвоиш или можеби нешто да споделиш со слушателите, например, кои книги ти оставија впечаток, некоја промоција која што ја посети, некое потпишување? Па, морам да пофалам атмосферата пред се. Значи, покрај тие недостатоци кои што веќе ги споменав, воодушевена сум од тоа како издавачите се носат со целата ситуација. На повеќето штандови забележав и многу убави настани, убави автори кои што потпишува дела имаше годинава, сега лично ја посетив Ана Голичка-Джикова на Светулка, на штандот на Светулка, Ѓоко Зраевски на штандот на Бегемот. Што друго видов? Калина Малеска, Калина Малеска во на штандот на Или, така, да. Хана Корнети. Сега, во тој период се погоди јас да бидам, значи верувам дека имаше... Да, јас исто така, пред малку беше и Филип од Бегемот, значи тоа е можеби, како што спомна на Ѓоко Здравевски, најпродаваната книга на штандот на Бегемот. Супер. И книгата што јас ја купив прва на овој сајм, така што мислам дека е апсолутен хит. Имаше и програма за деца, што многу ме бендиса вака сега кога го гледам и тој аспект, затоа што многу родители, посебно за време на викендот, можеа, значи, со децата да дојдат и без проблем да не им биде досадно и тие да може да си купат некоја книга и да испијат кафе. Да. Значи, добро, јас би сакала сега кратко да го прашам, тука со нас е Ненад Стевовиќ од Или, а веднаш потоа ќе имаме Румена Бужаровска. Нено, здраво. Здраво, Биле.
Прашањата што ги поставувам се многу едноставни, значи што се новите наслови на штандот на Илили, кои беа автори во фокус и она клише што беше најпродавано. Аха, ова се значи прашањата од кои што најмногу се плашам, затоа што секогаш ќе се пропушти нешто што е во фокус. Па добро, крајот на минатата година ни беше доста продуктивен. Голем дел и со македонски автори, ова голем дел од нив се актуелни и сега. На самиот саем што објавивме збирка раскази од Хана Корнети, имаше спомна и Билјана Стојановска преска, имаше така убаво подпишување. Мислам дека тоа беше една од најбараните книги, барем јас вака, луѓе што ме прашува. Да, па има сигурно 20-тина наслови кои што се така меѓу побараните. Тито ни е баран. Да. Тито ни е ова книга што предизвикува внимание. Слобода од Леа Ипи, изворедно внимание привлекува. Тука се секако нашите автори, Калина Малиска, нормално, како романот на годината, како актуелен роман на годината, и другите кои што навистина не би ги набројувал, ќе пропуштам, па ќе ми биде криво, ги знаат во главном читателите. Ги реиздадовте конзервирани импресии на Горан Стефановски. Да, конзервирани импресии ја реиздадовме, што ми е многу драго. И така, фин, мислам дека е атмосферата фина, како што спомна претходните. Овој концепт на уредување на штандовите, кој што постои од минатата година, мислам дека е навистина успешен, некако халата е отворена и како се да е фактички еден штанд, како да се прелеваме во еден голем заеднички штанд. Мислам дека и посетителите на тоа убаво реагираат, сите сме видливи и така. И да се надеваме дека наскоро ќе добиеме и саемска хала, па дека ќе биде уште дај Боже, фино е. Каков и да е, мислам, саемот е за нас издавачите сепак еден празник и убаво ни е што сме тука, што имаме ова директен допир со читателите. Мене тоа навистина многу ми значи кога ќе сретнам луѓе кои што првпат ги гледам, а гледам дека ги познаваат добро нашите изданија и тоа е тоа, за тоа работиме. Да. Добро, фала ти, Нено. Фала многу. Ова е прилично динамична. Значи, микрофонот го предавам на Румена Бужаровска. Да, микрофонот оди кај Румена Бужаровска. 6,5 години сум работел во радио и многу ми недостасува. Пријатно од мене. А имаш убав глас за радио, Нено. Да. Нено, можеш да добиеш емисија на Стерео Лап ако имаш жилба, еве го главниот уредник е тука, па можеш да ургираш. Ајде, чао за Нено и здраво за Румена, значи прилично динамично е, малку ни се измести редоследот. Нема гајла. Тие што беа последни дојдоа први и такви работи, меѓутоа Румена, супер што те имаме. Фала ти на тебе и многу се радувам што го правиш ова. Нели приметуваш, Билјана, дека Биби, ќе те викам Биби, зашто така те викам? Дека станавме и водителки, освен што сме писателки. Да. И тоа не само ја него сите. Водителки и маки, ете, во се сме исти, тоа е тоа. И ве гледам сите на Стерео Лап, си викам, кога почнаа луѓето да стануваат, онака се пуни се 100 интервјуа. Се викам, и сите почнавме да го правиме тоа некако, ама убаво ми се допаѓа, така што честитки за оваа емисија и за тебе, и за Стерео Лап, и за се. Фала ти многу. Кажи ми. А и тебе честито за авторка на годината. Тоа да, фала многу. Да. Мислам јас не сакав тоа воопшто го спомнувам во оваа емисија, ама добро, фала ти многу. Мислам дека има многу автори што можат да го добијат тоа, ама дека сме далеку уште од некои работи што треба да ги направиме, тоа веќе го зборувам долго време, но не сакам сега. Јас сум позитивна, мислам дека дојдов тука, реков многу луѓе имало, сите ми рекоа дека малку луѓе се. Во споредба со тоа како било.
од тие вторник навечер, па затоа што не си Себастијан Фицек Румен. Да. За жал. Мислам, ние за Фицек го спомнуваме овде, дури сега си велам, не поканив никој од сакам книги, а Фицек го изнеспоревме. Нема некој што не го спомна што беше во гости овде. Ама навистина мислам дека Петар имаше еден релевантен момент. Значи во Скопје бил еден Орхан Памук. Јас ја спомнав Маргарет Атвуд. Значи толку сериозни имиња дошле и толку ние имаме добри наши автори и никогаш не кога ние ќе го доживееме никогаш. Ама тоа не е страшно, мене ми е окей. Тоа покажува дека пак има некаков тип на читачка култура. Значи луѓето сепак држат книга во рака и читаат. Не е ова, сепак не се работи за некоја не знам каква книжевност која што претпоставувам бидејќи е крими. Тоа е лесен жанр кој што исто така е пријатен за читање. Тоа е исто кој што гледам јас нордиски серии со саати. Добро, јас ги гледам, да. Ама од друга страна ми е многу драго што некој решил дека што има култура на читање. Тоа значи дека може да се прелеги во други сфери и дека книгата е мртва апсолутно не е вистина. Саемот е полн, дури кога мислам јас кога другите мислат дека е празен. Така што митот дека не се чита, еве јас ќе кажам дека е мит. Да, бидејќи ете трето издание на Тони. Трето издание на Тони, да, и тоа е големо издание, затоа што е едно издание во 3000 премирока, не е 500. Така што мислам ова е многу поголемо од првиот успех на мојот маж, така, и дури поголемо од неодам никаде, значи ова со добро, со тоа што сега сум веќе позната на сцената. И нормално е да одеднаш. И плюс е роман, сите се збрлавуваат некој кој ќе напише роман. Така што на известен начин тоа е, да речеме, тоа е логичноста за тој чекор како зошто толку брзо. Од друга страна се надевам дека Тони е добар роман и дека е забавен за читање. И плюс е роман, а фамата околу романите е секогаш поголема. Да, секогаш, точно. За незаслужено. Да, јас не го прочитав Тони, затоа не сум те викнала во емисија, чекам да ја прочитам книгата за да те поканам. Но имав коментари од пријателки кои што доаѓаа на сајмот и дури едната ме праша кога ќе биде тука Румена, затоа што многу сакам да ја прашам за Тони. И јас прашав, добро, што сакаш да ја прашаш? Па дали е тоа еден реален лик или е споено од повеќе ликови? Затоа што јас знам многу такви како Тони. Тоа беше коментарот. Какви се коментарите? Тоа такви се. Такви се и такви треба да бидат, да значи дека тоа што сум сакала да го постигнам, сум го постигнала. Во принцип Тони секако како и ти знаеш како авторка дека секогаш правиме некој колаж од различни личности за да направиме лик. Оти книжевноста не функционира исто како реалноста. Треба да кроиш за да има динамика, за да биде интересно. Па така и со Тони. Има многу работи. Тоа е еден, да речеме, квази скопски фраер во средовечна криза, бивш рокер кој што мисли дека се му припаѓа, дека кон се има право. Многу такви луѓе знаеме, мислам дека не е само македонски стереотип, мислам дека го има баш на балканските простори, а сигурна сум дека го има и подалеку. Така што тоа е една така книга за тегобноста на повторувањето на една иста патриархална матрица, овој пат од страна на мажите, а решив дека ќе пишувам јас како жена за мажите, оти тоа го правеле жените, тоа го правеле мажите во книжевноста со таква една голема сигурност во себе, а никакво знаење, што реков сај баш да видам јас ќе го направам тоа, а сигурна сум дека ние како жени и како подобро ќе познаваме мажите, оти мора да внимаваме кој ќе се налутат. Бојан треба да оди. Да, Бојан ќе се врати. Значи Бојан Саздов е веќе тука, значи тоа е Бојан Саздов издавачката Куќа 3, која што е моментално куќата во која што се наоѓа Евдомена Румена. Румена, јас ќе те прашам мојата најомилена книга, бидејќи Тони не го прочитав, без разлика што ти ги сакам сите книги, но мене најмногу ме допре Господ па Америка, значи тоа се твоите есеи кои што се објавени исто така во 3. На каков прием наоѓа, бидејќи е сосема друг жанр. Тој жанр не ти е прв пат. Тоа е нов кај нас, меѓутоа не ти е прв пат да пишуваш есеи. Не, само што не беше во книга. Мислам повеќе пишав колумни. Да. Меѓутоа еве
ајде да разгледаме традицијата на американската таа што викаат не фикција, тоест документаристичка проза и колку кај нив е таа и наградувана и колку се зборува за таа, значи еве имаме авторки, не знам како Джон Дидион да речеме, кои што се огромни имиња во книжевноста, сепак го нарекуваат тоа книжевност и покрај тоа што не се работи за фикција. Кај нас тоа се уште не е некако популаризирано, иако имаме есеисти и еве во југословенската книжевност сме имале сјајни есеи од Дубравка Уграшич, кои што мислам дека може во Сигма прес да ги најдете, меѓутоа не знам тие што можеби ќе стигнат денес или понатаму. Купете си книги од Дубравка Уграшич без разлика. Сакам да кажам дека тоа не е нешто ново, нешто вообичаено кај нас и бев малку така скептична дека книгата воопшто ќе се чита. Ама најде на доста добар прием и таа има 2 изданија, што е за збирка есеи, вау. Феноменално, А поминам сега во Србија најпродавана книга во Бука, они се многу сум го тепала и Милјанко Јерговиќ, значи дека ида добро есеите. Баш ми се свиѓа, мислам фала ти што ти се свиѓа таа книга. Мене ми е многу драга и ја доживувам сега како некој збогум на Америка со оглед на тоа што сигурно нема да можам да одам таму во догледно време. А ова беше едно патување низ Америка кое што испадна дека ми е последно. Да, и сигурно ако одиш понатаму ќе биде многу променета Америка после се ова. Па ако некојаш добијам виза и ако успеам да влезам без да ме стават во затвор, како што им прават на голем број на и тоа сега си на уметници ќе им се случува, ќе биде опасно. Така што некако сега со една носталгија 2023 бев, 2024 излезе книгата, една година подоцна работите се толку драстично променети. И затоа таа книга ми е сега некако уште побитна од тој аспект. Да. Таму се случува Маргарет Атвуд всушност. Да, таму се случува Маргарет Атвуд, да. Ете моќта на книжевност. Да. Добро. Јас ќе треба да си заминувам, па ќе му дадам микрофонот на мојот драг издавач Бојан и вие ќе може да си поразговарате понатаму. Фала уште еднаш за гостувањето и тоа што ја правите емисијата и до дечките од Стереолаб. Фала, цареви сте сите. Фала ти, Румена. Чао, чао, Бојан повели. Чао, чао. Здраво, Бојан. Јас веќе те најавив, Бојан Саздов од издавачка Куќа 3. Здраво, Билјана, фала за поканата. И председател на Македонската асоциација на издавачи. Токму така. Што исто така дека мислам дека е битен момент затоа што мислам дека и многу голема улога играше и Македонската асоциација на издавачи да имаме ваков саем. Секоја година пробува да игра се позначена поголема улога. И ете, некако успеваме да направиме некои работи, мислам дека. Да, еве втора година имавме и фелоушип програма. Имаме доста промени во целиот простор, но јас повеќе те викнав да поразговараме за она што се случува во 3. Значи, што беше новитет на овој саем, што друго имавте, да речеме, од домашна продукција, освен Румена, вие секако ја издавате од неодамна и Лидија Димковска, која што лани... Да. Па да, некако многу сме, sa нашиот саем го гледаме многу повеќе за како простор да ги промовираме нашите автори, нашата книжевност. И затоа што ние нормално и поедноставно авторите се тука и нормално е тие да бидат главни звезди на саемот. Не дека не сакаме да донесеме некој автор, ама кога ќе видите колку е тоа тешка задача и колку е тоа ние од Македонија мора да молиме па да ги убедуваме дека тоа е сигурна земја, дека има тука читатели, дека тука не сме ние трети свет. Некако ми е тоа и помалку деградирачки да треба да молиме. И затоа, мислам, тоа е една од причините. Нормално втората причина е затоа што да вистина нај има сега моментов познатите, најтиражните автори кај себе. Венко Андоновски е тука, Лидија Димковска, Румена Божаровски и останатите. И не би сакал секогаш тие да бидат во фокусот, тие да бидат главни. И минатиот саем помина во знакот на Лидија, која што имаше роман на годината со еден сематичен број. И есеите Господ по Америка беа лани апсолутен хит на саемот. Годинава исто така имаме слична ситуација каде што Тони е една од главните книги, особено дека е трето издание, дека приказна, мислам, Тони е сепак и прв роман на Румена и не е тоа мала работа, се повеќе се зборува, се повеќе се чита Тони.
И меѓутоа еднакво и популарно и останато сега што го промовиравме, например, се не е македонски автор, меѓутоа е многу допирни точки со Македонија, книгата на Патриша Марш Стефановска, сопругата на Горан Стефановски, која што и беше тука, имаше многу убав промативен настан, се собраа луѓето од катедрата, поредишните колеги, се собраа луѓе, интересни луѓе од фелата и мислам дека издадовме значење на оваа книга која што иако е пишувана нели во Англија, сепак има многу поврзаност голема со Македонија и со некои поминати времиња за жал, меѓутоа кои што останале многу во сеќавањето на многу луѓе тука. А и еден од ликовите во книга, ликовите, нема ликови, туку една од приказните и преказана за нели како го запозна Горан Стефановски, што мене ми беше многу интересно, на пример. Да. Кажи ми, што друго нешто би можеле да издвоите, да речам, најпродавани наслови, што најмногу се бара, кој е соодносот, да речеме, меѓу овие наши автори и оние, да речам, популарни книги кои што вие ги издавате, и вие правите некој совршен баланс на домашни странски автори, на, да речам, жанровите различни, значи имате и популарна психологија, меѓутоа имате и некои класици, имате и некои многу сериозни автори од преводната литература. Да. Ти благодарам за комплиментот, дека е совршен баланс. Навистина и се трудиме некако да застапиме што е можно повеќе работи, затоа ме замислен да биде секој што ќе дојде на штандот да најде нешто, не идејата да бидеме насочени конкретна, иако имаме многу наслови од популарната психологија, книгите за личен развој, сепак компензираме на некој начин со се друго што го работиме, пред се од книжевноста, домашна книжевност. Меѓутоа, мене најмногу ме радува кога гледам дека нема еден наслов кој што доминира на сајмот. Значи, овој сајам, како и минатите неколку години, она што е, не може да се издвојат неколку книги што се над останатите, меѓутоа не се толку доминантни во однос на колку луѓе дошле и ги купили или ги побарале, туку има некаков баланс во целата понудност во побарувачката. И сега јас сегаш навијам за се повеќе да бидат застапени книжевните во однос на некнижевните дела. Имам надеж дека ведро ќе тувне во таа насока и тоа ќе биде на крајот сепак и секојаш почитано, меѓутоа не може да се лажеме. Таа книжевно, тој тип на литература е многу барана секогаш. Така што за овој сајм, иако не е завршен, можам исто да констатирам дека класиците се исто интересни како книгите од личен развој, исто интересни како барани како домашните автори, со нели оние случаи што ги спомнав. Да. Добро, Бојан, фала ти многу што одвои време. Гледам дека на штандот на 3 е секогаш, како и секогаш, прилично весело. Да, прилично гужва. Фала ти што беше тука. Ние ќе направиме една мала музичка пауза. Фала на поканата и ништо, се слушаме во некоја следна прилика. Секако.
Книжевна лабораторија на Стереолаб. Муабети за книги и стрипови, за промоции, книжевни фестивали и настани, интервјуа со писатели, преведувачи и илустратори. Муабети за сценарија, за филмови и серии, за текстови од омилени песни. Читање и скитања низ уметничките простори каде што царува зборот, а понекогаш и тишината. Муабети за книги, музика, филм и се помеѓу. Книжевна лабораторија со Билјана Црвенковска и Чудна шума. Секој вторник од 18 до 20 часот. Здраво, здраво, назад на Саемна книга, книжевна лабораторија во моментов од штандот на Чудна шума. Многу динамично, значи зборувавме со повеќе автори, повеќе издавачи. Сега е со мене Никола Гелевски од издавачката куќа Темплум. Здраво, Колја. Здраво, Билјана, фала за поканата и честитки за добриот концепт. Фала ти. Мислам дека прв пат уствари во живо некој пренесува од Саем на книги. Да. Дури во славните денови на Радио Скопје, мислам дека немаше овакви ствари, така што секоја чест. Да, па и пробуваме да бидеме револуционерни. Всушност, мислам дека вие исто така имате снимената емисија Одреде коди на Радио Стереолаб, да. Значи не ви е прв пат искуство со радиото, мислам дека е на добар пат да правиме интересни работи, ако и можеби да го заживееме како медиум за некои други работи, не само за музика. Кажи ми, гледам дека имате доста интересни работи во Темплум, имате нови изданија, имате една интересна игра со карти. Може ли да ни кажеш што е ново, на што би ставил акцент? Да. Па, знаеш, долго сум на сцена и веќе почнав ова да се оптоварувам со јубилеите. Оваа година имаме два важни, такви плакати направивме, ама допрва треба да ги обележиме 10 години од нашиот фестивал книжевен. Друга приказна и 20 години од наградата Новите за најдобар дебютантски ракопис. И во октомври планираме во еден настан, тие два настани до сега беа раздвоени, да ги обединиме, меѓу другото и да им даеме поголема видливост и да укажеме дека сето тоа уствари го правиме ние, мала екипа. Минатата година имавме 30 години Маргина и 15 години Окно, што се исто медиумски, да речам, проекти, слично кој што е вашето радио. Дотолку ми се свигаат вакви ствари и мислам дека книжевноста треба да се преплетува со други медиуми. Да. Кај нас тоа секогаш било, да речам, слабост на целата културна сцена, секој дреме во својот ќош. Така што се надевам и дека со оваа некоја културна, како кажам, медиумска манипулација и спојувања, дека малку придонесуваме за комплексност на сцената и за нејзина поголема видливост. А за карти вајде попосле ке ти кажам, тоа ми е сега возбудливо, да. Што се најновите наслови, на кои автори, чии изданија имате годинава? Немаме многу нови книги. Горд сум на таа една нова едиција што ја почнавме и знаеш вака, бидејќи сум долго на сценава, гледам дека сум покренал барем 10 едиции, релативно важни за нашата култура. Зборам релативно за да не звучам претенциозно и само пофално, а реално тоа се важни едиции за нашата култура која е скромна и може да ја таму. Важноста не е битно. Тоа се кажам, 15 години Маргина обележавме со 5 тома на мали книги кои ги вкоручуваме во томови. Палестина, например, беше едниот од томовите и баш ми е драго што овде тоа е една од најпродаваните книгички. Да. Целата Маргина последна исто беше посветена на Палестина и сите 10 броја овде што ги донесов исто се продадоа. Така што ете гледаш има некоја смисла и тоа. Мислам, ние сме нормално книжевноста, ни е примарна некоја вокација, ама еве и вакви активистички ствари, теориски, тоа. Не, па еве и Филип од БГМ рече Фуко дека му е една од најпродаваните книги Новој Саем, така што тоа се добри, мислам, добри моменти. Да.
тоа ми е драго. Тој за фашизам исто што ние блокот исто она продадовме. Така што тоа е окей. Али книгава ми е највозбудлива книгава. Картите направивме и баш се напалив на тоа. Меѓу другото и затоа што сум малку уморен од книги и ми требаше нешто друго. И ова се она психолошки карти, како кажам. Знам дека ти играш и она дека јас ќе си ги земам тие карти секако. Да. И баш гледам дека некоја нова публика исто ни се закачува, кои баш па и не се заинтересирани за книги, него ги интересираат овие нови форми на комуникација. Ја учев некако за геймингот ко филозофија, правики ја играта. И стварно доста истражував. Почнав ChatGPT-то исто да го истражувам низ друг еден агол, што исто ми беше многу возбудливо. И мислам дека направивме супер производ. Направивме три сета на 3 теми, фамилија, пријатели и парови, и решивме да ги промовираме следните 2 месеци на некои етапи од по 3 недели. Овде го изложивме првиот сет пријатели. 3 нивоа, секој по 60 прашања. Ке видиш, некојаш ке играме. Ја мислам дека многу профи ја направивме овакво целата работа, целиот проект. Една моја пријателка, психолог, психотерапевт, извореден, живее во Шпанија. Она доста ни помогна околу баш тие професионални некои аспекти, кое прашање може да повреди нечки чувства и се до тоа. А колку луѓе ја работевте? Мислам, колку луѓе? Тројца ја работевме. Нашата лекторка, која е многу помлада од мене и од Емилија Георгиевска, која е психотерапевт, ни требаше еден млад човек во екипата, Љупка Европска, баш таа генерација, 20-30 години. Така што се обидовме да покриеме се. Љупка, например, доста внимателно ги економизираше сите прашања. Гледавме да нема ни една запирка, ни едно зборче вишок. Тоа е многу важно кај тие прашања. Да нема тајни пораки, двосмислености, така метафорика чудна, мада имаме и такви прашања. Така што и тоа беше интересно. Екипна работа и секое прашање онака го делкаш и плюс ја тестиравме играта доста. Игравме цело време со пријатели и со познаници. Така што и од тој агол добро ги тестиравме прашањата, да речем. Дали имате нешто ново во, да речам, детските едиции или годинава малку паузирате од... Па немаме, бидејќи Министерство не одјеба за оваа година за скроз. И тоа често ни се случува кога доаѓа ВМРО на власт. Мислам, на Темплу му се случува. Мислам, не знам зашто, стварно е безсмислено. Да, ни фестивалот не беше поддржан, ни Окно не беше поддржано. Да. Мислам, ама знаеш, Билјано, од друга страна, мислам, како да кажам, они се глупи, затоа што ти работиш работа од јавен интерес и која е уствари нивната политика, макар траела 2, 3, 4 години, на некој начин ја афирмираш. Знаеш, за некоја ситна лова, он ти дава 60 денари за книга. Многу често знаеш и самата. Пологично е да ги одбиеш тие 6000, него се утепаш од работа и да, знаеш, уште да го ставиш тоа нивното лого и да си им благодарен и се тоа. Така што ете од тоа ме поштедеа. Така што во некоја рака сум им благодарен, воопшто немам како кажам. Затоа сум долго на сцена, што ке ми се 6000 денари за уште една книга, сум направил на 600-700 книги за овие 30 години. Така што супер ми даваат простор да работам нешто што ете и економски ке ми биде поисплатливо, се надевам ко картиве, а и воопшто знаеш ке уживам во животот и се од тоа, место да работам на упорно на комагаре некоја, нешто што реално нема никаква комерцијална основа, а го правиш од идеализам. И место тоа идиотско министерство тоа да го свати, они као те казнуваат, јеботе, за тоа што си работил комагаре и без пари на 30 години, уште он те казнува. Мислам, тотална мизерија. Али ти викам, добро е од друга страна што се ослободуваш на некој начин. И од собствените фрустрации, и од тоа као да се жртвуваш, да бидеш во јавната кауза. Да, можеби сите ако почнеме малку поекономски да размислуваме дека треба да правиме некои работи што ќе не задоволуваат, нели, сега, да не биде тоа некој треш така. Значи, ем нешто што ќе биде економски малку поисплатливо, ем што ќе биде на некој ниво што нема да се срамиме од него и едноставно да пробаме да бидеме самоодржливи, затоа што мислам дека тоа е дека мораме да размислуваме некако во тој правец. Сега... Да. Мада во Македонија самоодржливост тоа е апсолутно исклучено. Али некој степен на слобода, да, секогаш можеш да се бориш и тоа со многу ризици, за тоа сум, да, скроз. Ете, тоа во капитализмот се нарекува самоодржливост. Ја би го нарекол слобода, знаеш.
Мислам, немаш апсолутно, немаш секогаш живееш во заедница во некаков контекст. Ама да не си роб, знаеш, на тие конкурси, на тие грантови, тоа е голема работа. Да, тоа е бајаги голема работа. Јас ќе ти кажам фала, бидејќи со нас е веќе подолго време тука Катерина Шекутковска од издавачката Куќа Иликав. Значи Колја, фала ти многу и се гледаме. Здраво, Кате. Здраво, Бељана. Фала ти многу за поканата. Јас би сакала само мал вовед, значи Илика е релативно млада издавачка куќа, но веќе имате некои многу сериозни и многу убави изданија. Фала ти многу. Да, може би краток вовед, да, за издавачката куќа Илика. Илика ја основавме пред некои 2 години, ми се чини, да. Значи пред 2 години го издадовме нашето прво издание, почнавме со сликовници, со сликовницата Продавницата за желби на Алберта од Мартина Валтер, а подоцна, неколку месеци подоцна, односно ја издадовме и првата драма. Фокусот на издавачката куќа Илика е на современа книжевност, значи сега еве од овој саем, односно од пред една недела се ориентираме веќе и на некои книги што се надвор од областа на белетристиката, на драмата и детската книжевност. Имаме прво теориско дело кое што го објавивме. И така, ете го вкусиот вовед. Да, мислам јас, знаеш, прашањата што ги поставувам се малку, да речам, стандардни прашања од типот што ви беше, што е ново, значи баш за Тирза добив некои препораки дека треба да си ја купам и планирам да го направам тоа. Значи, што е ново во вашите изданија, што е ново на сајмов и што е најпродавано? Па да, тоа што е најново и најпродавано. Да, пред неколку месеци од печат излезе романот Тирза од холандскиот автор Арнолд Грунберг. Станува збор за еден навистина фантастичен роман што ми се чини дека сите што се интересираат за современа книжевност треба да го прочитаат, иако навистина ќе ги тресне од земја. Не е баш наједноставен, мислам едноставен е за читање, меѓутоа има една доста морничава приказна. Да, Грунберг ќе не посети исто така во Македонија. Во јуни планираме да на 23-24 јуни од прилика да ќе правиме промоција на романот. Многу ми е драго што еве пред саемот неколку мина веќе го споделија романот, споделија впечатоци за романот, беше мислам се разговараше за него во рамки на неколку подкасти, беше препорачуван, така што баш ми е драго што веќе си најде први читатели, а што гледам дека и по интересот на саемов допре и до други некои луѓе и баш ме интересира какви ќе бидат впечатоците понатаму, како ќе живее книгата понатаму, условно кажано. Друг саемски новитет, ако смеам така да го наречам, да е суспендирана итност од Ивана Хаџиевска, како што споменав и предходно. Тоа е првиот наслов во нашата едиција Современа теорија. Значи со оваа книга ја отпочнуваме и таа едиција, која што се надевам дека понатаму ќе стане се побогата и побрзо, бидејќи да, баш мислам ме интересира доста современа теорија и се надевам дека Ивана ќе охрабри исто така и други да ги издаваат нивните скриени есеи дома или магистарски трудови и така натаму, бидејќи фали тоа на пазарот реално гледано и фали општо во дискурсот, не само на пазарот, треба да се зборува за такви дела. Во книгата Ивана Хаџиевска ги собра есеите кои што ги пишувала во изминативе 10 години, поврзани со историјата на Македонија, женската историја за време на антифашистичката војна. Зборува исто така за некои нејзини искуства, гледајќи филмови од Бунјуел, од различни автори, всушност и за музејски поставки некои, значи за најразлични теми, меѓутоа фокусирајќи се или поаѓајќи поточно кажано од тој нејзин историско-методолошки пристап. Јас ќе те прашам само уште едно кратко прашање, значи ти мислам, односно, вие во Илика почнавте да издавате и поезија од домашни автори. Колку веќе имате поетски збирки? Имаме за сега 3 поетски збирки, значи едицијата не е замислена, тоа е сосема коинцидентно сега што се само македонски автори и авторки. Понатаму планираме да издаваме и преводи, односно препеви. За сега се 3.
Најновото издание е Раст ние од Исто Кулчар. Предходно ја издадовме надвор од единиците мерки на Љубица Шопова, а првенче во едицијата беше Координати на болката од Александра Спасеска. Да, се надевам дека таа едиција ќе си го најде своето место, особено бидејќи се работи за еден жанр што се помалку и помалку се цени, да речам, односно се купува. Може би се цени, но не се купува. Да, до некаде е така, иако морам да нагласам дека во Скопје има па и доста добра поетска сцена, има доста луѓе кои што читаат поезија. Јас би рекла дека теоријата е можеби малку позанемарена. Да, има одлична поетска сцена. Еве баш слушнавме дека книгата на Ѓоко Здравески на штандот на Бегемот е една од најпродаваните. Билјана Стојановска со Додека спиеш исто така е една книга која што многу ја бараат на штандот на Чудна шума. Со нас е и Ана Голешка-Џикова, која што после ќе ја запрашаме нешто, но сега би сакала микрофонот да му го предадеме на Жарко Кујунџиски. Јас ќе ти кажам фала, значи Катерина Шекутковска од Илика. Фала ти, Билјана. Здраво, Билјана. Здраво, Жарко. Значи, издавачката куќа од Антолог е една од, па да речам, поголемите во Македонија. Во срцето, да. На овој саем забележавме на вистина многу активности на Антолог, многу промоции, многу настани, многу да речам интересни случувања. Денеска имавте и нешто што мене ми се виде доста интересно, читачот наспроти приказничарот, односно Александар Маџаровски, и ти бевте back to back, што правевте? Разговаравме и тоа дупло повеќе од предвиденото за повеќе теми, за односот меѓу читањето и пишувањето, дали и кој од нас колку е читател, колку е писател, бидејќи Александар и јас сме пред се читатели, а дури потоа по игра на случајот и судбината и на некој начин и пишувачи, писатели, но истовремено разговаравме и малце и за историјата, како настанал неговиот канал, за 25 години раскажување приказни со приказничарот, од првиот објавен расказ до денес, што беше и повод и нели да ја објавам книгата Лани приказничар, која што ја доби и наградата Стале Попов, на да. Друштвото на писателите. Така што еден многу интересен комотен разговор. Драго ми е што се вклучи публиката, бидејќи знаеме, она останува на стара флоскула деме као публиката не поставува прашање, но мислам дека еве со целата оваа сцена која што ја спомнавте, и поетска и прозаистичка, и се тоа што го правиме ние мали, големи, средни издавачи, веќе тоа е ирелевантно. Значи оние издавачи кои што се поактивни, кои што сакаат да биде сајмот не само нели пазар и вашар на книги, туку и да понудат некоја друга содржина. Мислам дека публиката полека се гради, се култивира, дека излегува надвор од out of the box, што викаат, надвор од рамките, и сакаат и се заинтересирани да слушнат, да прашаат, да препрашаат и да добиеме некоја поинаква содржина од тоа што обично на овој саем значил можеби во некои други периоди. Супер и голем поздрав и за овој тип на представување што досега не сум го видел со вашава емисија, подкаст, како да ја наречам. Да, тоа имаше доста коментари. Што друго се случуваше на штандот на Антолог? Кои беа настаните? Ти собра преку 30 македонски автори на дружење, имавте промоции. Кои ви се, да речам, книгите во фокус на овој саем? Да, првиот ден така и започна некако така многу шаренолико, весело, со една убава екипа на македонски автори. Денот кога тука продефилираа политичарите и во главните медиуми, они беа во фокусот на интерес, ние ги викнавме авторите и направивме навистина една ни дојде една книжевна делегација, така се изразви на социјалните медиуми, и многу пријатно се поминавме. Идејата беше дружба меѓу авторите, кои што можеби немале шанса сите баш во тој контекст сите да се видат на исто место во исто време, но истовремено и да се видат дел од читателите да ги запознаат. А потоа продолживме со една серија од вакви као денеска со читачот back to back промоции, односно двајца автори кои што имаат нови книги или за време на сајмот што излегува или пред сајмот,
да поразговараат за своите книги. Јас никогаш не сум се нашол во таква позиција како денес, да истовремено и да треба да смислуваш нели одговор, а истовремено во 5 секунди после тоа треба да поставиш и прашање. Деликатна е малце тоа менување на рекурсите, но мислам дека е многу интересно и инспиративно валја и за публиката. Оваа година прв пат со толкав број на новитети се насмеавме бреќе за тоа има нови изданија кои што излегува баш во еден ден. Значи на 8 мај 2025 16 нови книги излегува во издавачката куќа Антолог. Нормално претходно малце немавме содржини месец-два во Антолог, но затоа одеднаш се појавија овие 16 книги, голем дел од нив и класици, современи класици. Ќе ја спомнам Олга Токарчук со Емпусион. Тоа е незинот прв роман, напишан по добивањето на Нобеловата награда. Знаеме како по една голема и успешна книга е тешко да се напише втора успешна книга, а по добивањето на највредната, најзначајната, најзборуваната награда, како и да ја кажеме, мислам дека уште повеќе предизвикот голем и се надевам дека читателите ќе уживаат во оваа книга, а исто така направивме некои и нови преводи на стари добри класици, како што е Дервишот и смртта на Меша Селимовиќ. Маестрот Ѓоко Здравески ја преведуваше оваа книга, Ана Каренина и неколку други, Проклета Авлија и така натаму. Така што се на се имаме и 5-6 нови македонски автори кои што, како што реков, ги има своите се пред се прозни книги, за жал или за среќа, како деби на Саемов. Така што беше тешко и притиснавме со сите сили да излезат овие книги. Имавме и еден странски гостин, ќе го заборавив, Миодраг Мајќ од Србија. Еден така силен глас на таа алтернативна сцена во Србија, како човек кој што ги поддржува сите овие нешта, протести што се случуваат во Белград, и човек кој што во своите книги, освен така изданија кои што се привлечни за публиката, секогаш убачува и вметнува и некоја општествена социјална критика, димензија, што мене лично ми е многу битно, бидејќи не ги сакам како читател оние жанровски книги кои што строго се држат до жанровските одредници. Да. Добро, Жарко, јас уште едно клише прашање, што е најпродавано? Може ли нешто такво да издвоите или ова што веќе го спомнавме? Тука некаде се движи. Значи, има читатели кои што си сакаат жанровска литература и кој слеп за стап се држат само за тоа, но има и читатели кои што си сакаат и класици. Тој вајб ми е многу добар, бидејќи јас сум во оваа втора група. Да. Фала ти на разговор. Фала ти многу. Фала и на вас, убав остаток од емисијата. Продолжуваме со Искра Димковска од издавачката куќа Сказнувалка. Здраво, Искра. Здраво, Биби. Здраво, Стереолаб. Искра Сказнувалка е издавачка куќа која што многу селективно ги избира своите наслови и која што издава претежно за деца и млади, односно не знам дали имате всушност издание за возрастни? Не. Точно, значи само деца и млади. Тоа е категоријата со која што работиме. Вашите изданија секогаш оставаат впечаток, оние родители што знаат што е убаво, што е посебно, секогаш одат на вашиот штанд. Што ви е ново, што е нешто што сакаш да го издвоиш и што се оние, да речам, изданија кои што континуирано ви ги бараат и кои што се апсолутни хитови, верувам едно Ѕверче од бои така, или... Да, Ձверче од бои и Сакам лав се секогаш меѓу најбараните наслови. Меѓутоа, јас ова издание на Саемот сум многу пријатно изненадена, затоа што и наслови кои што претходно помалку се купувале, кои што имаат се супер квалитетни, меѓутоа имаат некаква поинаква естетика од она на која што сме навикнати. Од ова издание почна некако многу интензивно да се бараат, да се купуваат. Од типот на Каков е човекот секој гледа од Мажена Матушек, тоа е одлична хумористична приказна од полска авторка, која што е малку со поинаква естетика и сензибилитет, меѓутоа
да, ја бараат и сум пријатно изненадана. Што ни донесе овде? Мислам, што имаш пред имаш некои книги во рака? Да, ги издвоив овие два наслова кои што се нови и кои што се едни од моите препораки за ова издание. Тоа е Госпогицата Черити од Мариот Мирей, одлична француска авторка, добитничка е на Ханс Христиан Андерсен пред 2 години. Тоа е роман за малку поголеми, за млади да речеме, за поголеми деца од 10-11 години па натаму. И второто издание за кметот Саломон и виножитото, повторно полски автор и илустратор, Маркен Шчигелски авторот. Кој што ни беше и во Скопје? Беше во Скопје, да, во ноември, го знаеме од очите на Михалина, меѓутоа овој пат е автор на сликовница, одлична сликовница со прекрасен хумор. Да, бидејќи Марчин, мислам, јас имав шанса да го запознам и е прекрасен човек и е феноменален писател. Да. Мислам дека треба да ја препорачаме на сите. За кметот Саломон и виножитото, да, тој има навистина многу приказни во живеат во неговата глава и со таква леснотија и умешност ги раскажува. Да, топла препорака до читателите, односно слушателите. Искра, би сакала ли уште нешто да ни споменеш, да издвоиш од овој саем? Може би да ни споменеш нешто за домашните автори? Вие имате малку изданија од домашни автори, но... Да, за сега имаме само едно издание од домашни автори, сконцентрирани сме на преводна литература. Она што би можела да го, што ми остави впечаток, што би можела да го искоментирам за ова издание, на саемот е дека се повеќе се купуваат книги за поголеми деца и за млади, што мене многу ме радува, затоа што до сега некако главно сликовниците се продава, ама сега гледам дека се повеќе се зголемува таа граница и многу сум среќна поради тоа. Добре, тоа значи дека тоа што сме работеле со малите читатели, семето што сме го посеале, почнува да ги дава првите никулци. Одлично, па добро, ова е некоја нишка на надеж во целата приказна. Да, и комплименти за нас, за плодови ги дал нашиот труд, така што на добар пат сме. Фала ти многу, еве ти уште еден букмаркер од Радио Стерео Лаб. Јас би сакала сега да ги поканам повторно да ни се приклучат тука нашите поетеси. Ана Голешка-Џикова е овде со нас, така што повели Ана. Имаме уште добри 25 минути од нашата емисија. Да земам да израпувам нешто во етер. Не, јас би сакала малку да ти испровоцирам. Ти имаше еден статус за саемот и... Да, јас секој ден доаѓам овде по неколку часа, најмногу како поддршка пред се како другарка на сите овие луѓе, бидејќи со скоро сите сум веќе во некаква релација, дали другарска, дали професионална. И многу ми значи да доаѓам за да бидам тука со нив, да си купам и книги, да видам што се случува. И оваа година првпат се почувствував некако дека просторот е како уште повеќе стесен, нема воздух, се потиме во моментов додека зборуваме. Ми недостига да има нешто повеќе, да е нешто поиновативно, да можам и ќерка ми да ја донесам на некоја работилница, некоја читање, квиз, ние да си направиме нешто меѓу нас, авторите, дали некоја будалаштија, некоја читање, надпревар во гаѓање со рими или whatever. И така некоја благо, горка емоција ми се разви после тие 4-5 посети би рекла. Општо критиката е и најмногу е заради тоа што ова не е соодветен простор, нели, за сајано, затоа што не циркулира се во еден остров и едноставно нема предизвик. После еден круг, два, веќе губите и енергија, губите и воздух. Иако можам да кажам дека до сега се ова што и прошетав и видов во поглед на она што е изложено и кое што јас нешто ми се допадна, нешто си купив, има се што мене ми се допаѓа и што сакам.
А од друга страна, ми недостига многу да има повеќе во смисла да сме во чекор со се она што се случува во светот. Можеме, мислам дека не треба кој знае колку, треба малку повеќе храброст само, затоа сме и сите виновни, би рекла, и авторите, и издавачите, и логистиката која што, нели, покрај се треба да биде во раце кој што треба тоа да го обмислат. Се кубури секогаш, нели, со простор, секогаш нешто ќе фали, и јас сакам навистина да видиме светски саем кај нас, бидејќи го заслужуваме тоа. Имаме толку многу продукција на современи автори, поезија, проза, сликовници, се случуваат многу работи, сама знаеш дека сме дел од многу работилници, дека имаме многу нови книги што треба да се движат и низ школи, и низ институции, и дека саемот е само една точка од која што ние би требало да одскокнеме и од тука да се случуваат после многу други работи. Да не е ова само чисто, нели, продажна, како се вели, 5-дневна, 6-дневна манифестација. И може би едноставно сум веќе и стара и цинична. Не, но види, значи најголемиот проблем, тоа го заклучивме со некои од претходните соговорници, е дефинитивно тоа што ние се наоѓаме во спортска сала. Да, апсолутно. Сега од минатата година ние конечно имаме барем отворен саем, бидејќи претходно бевме забарикадирани со како што дупли ѕидови, да. Но ние се уште немаме доволно кислород, ние се уште немаме промотивен центар или повеќе мали промотивни центри. Ќошиња во кој што може да киднеш буквално за да видиш што се случува. Зашто памтам дека пред неколку години имаше нешто навидум како детско ќош, ајде да го наречам, може и не се сеќавам добро, кај што имаше детска публика и таа си беше буквално во еден сопствен простор кај што се случуваа работи. А овде имате промоција на некоја книга или подпишување, во некој ќош таму се случува нешто друго, си пречиме прво од секаков аспект затоа што е тесно и никој не добива доволно простор за тоа што сака да го промовира. Јас се изнервирав најмногу затоа што бев тука на настанот кога имаше подпишување и беше парализиран цел саем неколку час. Да. Еве тоа веќе не знам, можеби си 5 или 6 соговорник што ја го спомнува моментот на парализираност. Мене тоа ми пречи како читател и како посетител и како човек што е овде, не е фер. Тие работи треба ние да си ги кажуваме и отпосле за да сето тоа во иднина се нели избегне, да се организира подобро, бидејќи секој заслужува во секое време нели да му бидат на дофат сите книги за кои што тој одлучил, платил влез и дошол да разгледа. Така да нека биде ова добронамерна критика и моje лично мислење, а јас како поетеса и покрај тоа што имам и книги што се продаваат и сликовници, мене уживањето овде најмногу ми е во тоа што овде за прв пат секогаш чувствувам дека ние сме сите заедно во една заедница. Мислам, нормално, сите сме со различни, како се вели, и бекграунд, и доживување во однос на тоа што е книжевност и литература, меѓутоа сите сме тука и ова треба да го направиме подобро во иднина, се надавам. Да, јас ќе те прашам уште две работи. Првата е ти ја подпишуваше на штандот на Светулка твојата најнова сликовница и да ни раскажеш. Да ти раскажам што. Па носев наочари во облик на срциња, така и најавив, за да привлечам внимание, демек. Се зезам, уживам, значи, кога можам да ја презентирам својата книжевност, генерално во случај сликовницата пред млади, пред деца. Дојдоа многу деца, дојдоа многу родители со деца, се подпишаа многу премиероци, не само таа и од предходните книги што ги имам објавено за Светулка. Се радувам дека има доверба и родителите, и читателите, и децата кои што ме препознаваат дека јас сум писателката и тоа го доживуваат како вау, она е жива, има тело и е голема. Така да гледам да создадам релација со таа публика, затоа што многу ми значи, ги обожавам нивните светови, како си ги замислуваат работите и дополнително ме инспирираат. Така што можам да кажам дека подпишувањето беше успешно. Тековно гледам дека луѓето реагираат и на општо мислам на детската книжевност што се продуцира периодов. И добро е што ја имаме, добро е што ја има, она баш калорично многу. А што се на џуџињата? На џуџињата се измислица која што се роди 2019 кога ја заспивав Надја. На Галено ја викав на Џуџу кога беше мала
и раскажував нешто приказни, више се изгубив и јас бидејќи многу ми се спиеше и почнав да правам реконструкција на приказната за Снежана и 7 џуџиња, односно си реков нема да биде Снежана и 7 џуџиња, туку ќе биде некоја кукичка со 7 на џуџиња и сите ќе бидат со некаква посебна вештина. Не знам како се роди приказната, доживеа некои мали само промени додека се работеше во тек на мислам на работењето. Идејата ми беше да направам еден мал твист на една стара бајка во која што нема да има Снежана што треба да ја бакне некој за она да се разбуди да отиде да направи кариера, туку едноставно џуџиња, другарчиња во еден заеднички дом, кој што не мора нужно ни да се браќа сестри, може да се луѓе од некоја заедница и дека секој од нас има некаква вештина, меѓутоа седмото, најмалото, најсмотано наџуџе е тоа што го проби кодот и напиша песна, односно приказна и тоа ги победи сите и тоа ќе трае во меморијата. Ето тоа е. И уште едно кратко прашање, што си купи од сајмот? Што си купив? Купив, не знам како се вика, еден многу интересен, како се викаше, минимализам е, скроз црна корица, него не видов насловот, значи срамота. Ме привлече зашто внатре текстовите се многу мали и се однесуваат на кратки зенови во реалноста или надвор од неа. Човекот се викаше Стефан, презимето не знам, значи не запамтив, ја купив само визуелно, ете, може тоа да го кажам. Си ги купив од Светулка и Црното маче и Боенка за историјата. Си купив од Сигма Прес, од Вирџинија Вулф, мислам дека Бранов и уште нешто. Си купив од Art Connect Божицата и Гениот, мислам дека. И што си купив? Купив сигурно уште нешто, не се сеќавам. Во суштина јас кога шетам на сајам не купувам првите денови, секогаш на крај доаѓам, меѓутоа бидејќи секој ден доаѓам овде. Ова се улови од 3 или 4 дена. Но не беше нешто премногу уловот, би рекла. Сум купувала и пострашно и сваќам дека дома имам книги што ме викаат не купувај, не си не прочитала. Добро, сите имаме, да. Купиште такви книги, да, но повторно повеќе беа книги што така ми фатија око и нешто што ми треба мене лично академски. Нешто посебно друго не. Да. Па добро, фала ти многу што беше во книжевна лабораторија, ќе бидеш повторно во една мислам дека таа емисија ќе ја правиме дури на есен, но планираме една... ме најавувате како гостинка ваша? Да, планираме една заедничка емисија со кого? Со Билјана Стојановска, со... жени што ќе не збереш? Да. Па ќе се вика вештерски пир и ќе биде за Халоуин. Готово. Да. Само ова е само тизер, може и да не се случи, но да, убаво би било да имаме некоја таква собиранка, би сакала. Да. Добро, фала ти многу. Ние ќе одиме кратко со музика и потоа ако најдеме евентуално уште некој соговорник, бидејќи некој не ни дојде, но ќе видиме кој.
книжевна лабораторија на Стереолаб. Муабети за книги и стрипови, за промоции, книжевни фестивали и настани, интервјуа со писатели, преведувачи и илустратори. Муабети за сценарија, за филмови и серии, за текстови од омилени песни. Читање и скитања низ уметничките простори каде што царува зборот, а понекогаш и тишината. Муабети за книги, музика, филм и се помеѓу. Книжевна лабораторија со Билјана Црвенковска и Чудна шума. Секој вторник од 18 до 20 часот. Назад во книжевна лабораторија, со нас е Андреј Медич Лазаревски, млад поет и воопшто млад активист во сферата на културата, човекот, еден од луѓето што стои зад Култура Бета порталот. Андреј, значи од тебе барам само вака еден пресек на твоето доживување на овој саем, што беше окей, што не беше окей, што ти привлече внимание? Да, окей. Обично саемот нели се доживува како многу битен книжевен настан, иако не знам колку се сложувам со тоа, можеби да од некаква продажна страна, можеби има некаква смисла, но лично како како организатор на настани, како автор и како човек кој следи култура, малку ме пречи што саемот се повеќе наликува на Панаѓур, особено тој некаков спои на чудни нешта на едно место, разна музика од сите страни, 100 промоции во исто време кои се поклопуваат една со друга. Но од друга страна сепак мислам дека е и еден важен настан, бидејќи сепак тука на едно место се собираат сите издавачи, што е важно за меѓусебната комуникација и за развивање на таа некоја сцена, особено тоа би било и треба да биде важно за оние помали, условно речено, како што сакаат да ги нарекуваат издавачи понезависни, ајде да речеме, понекомерцијални. Бидејќи тука мислам дека треба да се гради некаква заедничка сцена, заедничка култура и заедничка соработка и помеѓу издавачите, помеѓу авторите, генерално помеѓу сцената. Така што секогаш нели ќе има и позитивни и негативни страни, но што знам, мене вака генерално ми изгледаше дека можеше да биде малку поуспешно, но сепак вака од моето лично искуство колку толку сум задоволен. Еден-два наслови што ќе ги извадиш, нешто што купи, нешто што вака историја на читањето од Алберто Мангел во издание на Art Connect. Тоа го чекав да искочи. И новата збирка раскази на Хана Корнети, Када леташ Јулија. Да, и јас ја купив Хана Корнети. Добро, фала ти многу. Со нас е Игор Станојовски, писател, човекот што стои зад издавачката куќа Муза и преведувач. Игор, немаш нов роман, немаш нова книга, но имаш... Немам ништо. Но, еве, како го доживеате овој саем годинава? Дали нешто мрдна во позитивна или во негативна насока? Па мислам дека е во ред. Сметам дека саемот е одличен настан, одличен за сите издавачи, за сите писатели, творци, преведувачи, лектори, сите што се занимаваат со некоја творечка активност на планот на книжевноста, се воспоставуваат одлични контакти и пред се саемот мислам дека е повеќе за тоа, за да се тоа е можност да се изложи нашиот труд од минатата година. Еве јас немам напишано нов роман, ама ги изложувам своите досегашни романи и изложувам и неколку своји книжевни преводи од последна што сум ги направил последнава година, така што
Тоа е повеќе можност да се покаже и јавноста да се запознае со она што сме го сработиле сите ние од оваа фела. За кои книги имаше најмногу интерес на вашиот штанд? На нашиот штанд имаше за новитетот Останувам овде од Марко Балцано, тоа е превод од италијански на Весна Коцева. Стандардно имаме голем интерес за Алена, за делата на Алена, за книгите на Алена Монштајнова. Имаме интереси за моите романи, секако. Да, секако. Јас сум доста задоволен од тоа, од одзивот на читателите и од сега тука треба да се прави разлика нели меѓу читатели и купувачи на книги, меѓутоа предпочитам да го употребувам терминот читатели затоа што не ми е толку комерцијален, а ние не сме овде толку од комерцијални причини, од пазарџиски причини, туку повеќе сме од да речеме љубов спрема книжевноста. Да. И од желбата да го изложиме сработеното и да воспоставиме нови контакти и да ги одржиме старите контакти. Практично мислам дека и со тебе се гледаме главно на саеми. Да, да. Но добро, јас ќе ти кажам фала. Имаме уште 5 минути. Да. Тогаш ќе да. Повели. Па еве, мислам дека саемот е можност да ги согледаме недостатоците на нашиот книжен пазар. Затоа што доста работи не се регулирани онака како што треба. Сметам дека недоволно на нашата книжевна сцена недоволно се вреднува и трудот на писателите или и писателската професија недоволно се вреднува и професијата лектор исто така недоволно се вреднува и би требало доста работи да се регулираат поинаку. Секако и со тебе зборувавме за можноста да се отвори таква агенција за книга која би се занимавала, која би ја следела читачката култура и би на некој начин би придонесувала за нејзино насочување. Затоа што на книжниот пазар ние имаме меѓу другото и доста чкарт, доста фалични производи, книги кои не се лекторирани, да речеме, а кои поминуваат, им се подметнуваат на читателите на некој начин и на тој начин и читателите се измамени, а сето тоа треба да се работи во правец на регулирање на сето тоа. Благодарам. Да, јас ти благодарам и тебе и се надевам дека некој од овие прашања ќе ги решаваме во понатамошните наши активности заеднички на сите. Значи ова е крајна книжевна лабораторија и веќе затворање на саемот на книгата. Ви благодарам што бевте со нас и се слушаме следниот вторник.